Добро организирани избори со коректни резултати и покрај констатираните пропусти за време на предизборната кампања. Ова стои во извештајот за предвремените парламентарни избори во Македонија на парламентарното собрание на Советот на Европа. Според Штефан Шенах, известувачот на адхок комисијата на ПССЕ, која ги следеше председателските и парламентарни избори во Македонија, необично е присуството на 1,8 милиони гласачи во земја, која број нешто повеќе од 2,1 милиони жители. Тој побара приспитување на гласачките листи и парцијален попис, бидејќи според него важно е да се има доверба во изборниот процес. Николовски ја поздрави одлуката за постизборната мисија во Македонија. Одлуката која ја објави дека постизборната комисија ќе ја посети Македонија на 10 јули, доставувајќи ја пораката до СДСМ дека не се согласуваат со нивната одлука и ги повикуваат да се вратат во парламентот. Постизборната мисија од три истакнати членови на ПС на Советот на Европа, Роберт Валтер, известувач за Македонија, Стефан Шенах, председателот на мониторинг комитетот, и Андреас Грос, шеф на социјалистичката група, се надевам дека ќе најде прием и разбирање во водството на СДСМ и ќе имаат успех. Драги пријатели, премиерот Никола Груевски го покани лидерот на опозицијата. Средбата ќе се одржи утре со цел опозицијата да се врати во парламентот. Се надевам на успех и разбирање од СДСМ. Николовски во својот говор посочи дека изборниот законник донесен пред изборите бил поддржан и од партиите на власт и од опозицијата, и дека изборите биле организирани во добри и демократски услови. The opposition social democrats losing these elections. Опозицијскиот социјал-демократски сојуз на Македонија, губејќи ги овие избори, се соочени со проблематично водство, одлучија да го бойкотираат новиот состав на парламентот. Ова не е добро за земјата, зашто е потребен парламентот кој ќе работи во полн капацитет со партии и од власта и од опозицијата. Во тој контекст би сакал да ја поздравам декларацијата на мониторинг комитетот, кој истакнува дека е загрижен од одлуката на СДСМ и ја повикува целосно да го отвори својот мандат и да се врати во парламентот. Според Николовски, Македонија ќе остане целосно посветена на исполнување на сите други критериуми, неопходни да имаме дури и подобри избори во иднина. Ниту еден член на ПССЕ не зеде збор во дискусијата за изборите во Македонија. Најголем број се интересира за изборите во Украина.